Добро вечер, почитувани гледачи. 24 вакти, како и порталот Ромски глас, во наредниот период ќе имаме две емисии во време трајното саат време за актуелните теми во околу изборите 2016 во Република Македонија. Првата емисија ќе се фокусираме на ромските политички партии, на помладоците од ромските политички партии или младите роми кои нели се дел од овие политички партии. Во вечерната емисија со нас гости се Мухамед Далиповски, председател на Унијата на млади сили на ДСР, Кјани Ибраим, подмладок на Ром, Роберт Криези, член на извршен комитет на Ром, Музафер Байрам, председател на Младина на ПЦЕР, Хасан Хайредин, подмладок на Обшинска организација на СДСМ во Шутори Зари. Најнапред, добро вечер и дојдовте на првата емисија од иницијативата Романова Вази и 24 вакти. Првото прашање од Мухамед, па така поред сите ќе одговараме на едното. Имаме ние околу 5 до 6 прашања што ни се фиксни, а може би и да дебатираме околу некои одредени точки. Дали овие избори ќе бидат предизвик за ромско лидерство во Македонија, каде младиот човек ќе има повеќе можности за пристап и искажување на својот глас? Мухамед, што мислиш ти на оваа точка? Прво, добро вечер. Значи, општата слика за ромите денес во споредба со минатото, мислам дека е подобрена, има промени, значи во изминатиот период. Може се каже дека се движат кон правиот прат за остварување на нашите цели, значи. Не дека тоа е нешто доволно, треба се потрудиме уште повеќе, ама мислам дека младите во последно време се поактивни во образованието и во политички смер, ако зборам, значи имаме доста политички партии кои што има доста младинци кои што го искажуваат својот став и не е више како порано, значи само да бидат постарите што ќе кажат, него мислам дека во последно време не само мислам дека докажуваме тоа дека и младите имаат свој став, тоа што ќе го искажат, па постарите дали ќе го прифатат тоа, дали нема да го прифатат тоа. Така да, мислиш дека има некој си процес за разлика од порано и сега? Ромскиот глас од младината повеќе се слуша? Повеќе се слуша, нормално, бидејќи во споредба со минатото, пак реков, во разлика овие години, значи имаме многу подобрување и се движиме кон падот кај што више младите почнуваат да се школуваат, образоване се, знаат да го искажат своето мислење. Порано не сме биле толку многу, може да речам, во образованието, не сме знаеле да ги бараме нашите права. А сега не има во сите државни институции, више не може ни да не понижуваат, значи, да речам просто за некои сме порано да сме да бараме да извадиме извод, сме требале да прашаме како се вади извод, а сега ќе влезеш на пример негде за да вадиш извод, можеш да сретнеш твој човек, некој ром што ќе е наш шалтер, кој што ќе ти помогне. За да не биде многу посложено како што било порано или не знам да замолиме некој да ни потполни, сега више тоа го нема и чезна тоа е во последниве неколку години. Кјани, како млад човек, што гледаш ти предизвикот на ромското лидерство во иднина? Добро вечер пред се и од мене. Вака, за да почнеме прво со изборите, како и сите избори, веќе и овие избори веќе се на прагот. И се очекуваат некои надежни промени, како што мислиме дека еве ние помладиве дека веќе може да се случат, они се случуваат, но сепак ние бараме да се случи нешто поактуелно, да биде многу подобро. Секако сега има поголем кадар на роми, каде што се многу понапред, може да се каже, многу имаат големо разбирање, со можеме сега да се пофалиме со доста млади што сигурно исполнуваат услови за да бидат делот некој проект, за да може да го предводат тоа. Има доста многу добри интелектуалци, сепак со висок капацитет и се надеваме дека овие избори би биле баш тоа ние што го бараме. Криези, ти си дел од извршен комитет на Ром, млада политичка партија, реално влади сте во извршен одбор. Кој е предизвикот на ромското лидерство во овој момент? Добро вечер, најпрво од мене. Вака, ние нашата партија создававме токму за младите. Бидејќи во другите партии, ромски партии, реално е дека младите немаат право на глас. Туку лидерите и подлидерите, во нашата партија не е така. Да речеме, во нашите барања за овие избори,
Дури баравме десетици млади наши да работат во државните институции. Ние не баравме за нашите лидери, туку за младите. Нашата цел е ние како млади да направиме еден круг на млади луѓе и да речеме во секоја институција да имаме барем по еден ром од нашите представници. Затоа што реално има, може би нема, ама не користат. Или ќе ти помпавара пари, што е тоа најтрагично во нашата држава и што нас ромите не смалува на таков начин, ни го намалува видот кај другите сограѓаните во Република Македонија и ние се сведуваме све на пари. Имаш пари, даваш пари, добиваш. Кај нас тоа сакаме да го нема. Затоа ние бараме за позиции за младите, за да можат да почнеме од коренот, бидејќи ако почнеме од коренот, ќе го добиеме убавото јабоко. И ако го засадиме дрво јабокото, ќе биде убаво на крајот, не на почеток. Тоа е нашата цел. Со нас исто така председател на младината на партијата за целосна емансипација на ромите, Музафер Байрак. Добро, уште еден пат добро ни дојде на ова прва дебатна емисија 24 вакти иницијатива со Нели Романо Авази и ромски портал Ромски глас. Предизвик за ромско лидерство. Дали гледаш дека овие избори може да бидат добар предизвик за младите да почнат да бидат лидери на своите политички партии? Најпрво добро вечер, да ви се заблагодарам за поканата. Навистина сте големо освежување во ромскиот медиумски простор, само напред ви пожелувам. Значи, ги слушав моите соговорници како ја фалат владата на Република Македонија, мојот соговорник каже дека владите роми во другите партии немаат право на глас. Не се согласувам со нив, но да се навратам први на твоето прашање. Значи, каде сме? Ние сме на самото дно, на самото обществено дно. Викаме дека не е убаво со оваа влада, но не е точно, не е убаво. Прашувам сите каде бевте кога бомбите се пуштија, каде бевте кога нашата министерка во тоа време не нарекуваше цигани. Тоа е многу погорно. Каде бевте кога не влечеа за уши? Дали тој процес не предизвикува за ромско лидерство во иднина? Да земеме такви чекори, да се бориме со такви. Затоа ќе скочиме на гласаме, ќе скочиме на избори, ќе го даваме својот глас и ќе гласаме за промени. Зашто за разлика од другите ромски партии ние сме различни, имаме различна идеологија, ние припаѓаме на левата идеологија. Затоа ви велам, уште еднаш ќе спомнам. Каде бевте кога беа протестите? Каде бевте кога не рекуваат цигани? Сите седевте, никој не го крена својот глас. Каде беа ромските лидери кои партиспираат во власта? Нигде, седеа дома. Так, со нас исто така е Хасан Хайредин од огранокот на СДСМ во Шуторизари. Предизвик за ромско лидерство во Македонија. Дали се овие избори предизвик за ромско лидерство? Добро вече, добро најава. Па, првен би сакал да кажам дека овие избори се не предизвик, туку може би еден од најголемите предизвици до сега, бидејќи младите роми се свесни и будни да променат нешта во Република Македонија. Нешта во кои ќе имаат по-добра иднина, а не да бегаат азулант во Германија. Прво на прво, како што соговорникот кажа, цигани. Додека ние не кажуваме дека нам ни штети тоа, и дека таа е личен навреда кон еден ром, граѓанин во Република Македонија што живе, тие ќе продолжуваат да нарекуваат и на гарна циганчиња, циганче и така натаму. Ние не се цениме самите први себе си, па после сакаме да не ценат другите. Сега младите роми се свесни и будни дека со оваа власт младите роми немаат иднина во Република Македонија. Бараат подобар живот од другите држави во Европската Унија. Овие избори ќе бидат предизвик и секој ром, млад ром, е свесен дека треба да се промени нешто, бидејќи 12 години немаме промени во Република Македонија. 12 години сме во еден ќорсокак и сме изгубени во времето и во просторот. Не знаеме да се ориентираме. Се враќаме пак на мухи, дали младите роми знаат како да го барат својот глас? Лесен е начин кога си, да кажем, опозиција кога ваша страна и најлесно е тоа што ќе го побарате да го добиете, за разлика опозицијата која нормално е тоа да го види од друг ако. Дали ромите знаат да го барат својот глас и дали се храбри од своите баре? Бака, значи, нема да контрам никој, значи секој се го кажа своето мислење, само една контра реплика можам да кажам, кај што слушнам дека младите немале до сега, ништо не било исполнето нивно,
Ја можам само да кажам, значи јас сум трет преседател на Демократски сили на ромите, каде прв преседател на Унија на млади сили, да кажам, беше Кашмир Салил. Ако не се слуша гласот на младите, то немаше да го успее ова што го успеа денес. Он е советник во општина Гостивар, каде што има многу луѓе позади него, каде што има многу направено за ромите во Гостивар, не само за во Гостивар и за во Скопје, во цела Македонија, да кажам. Значи, како иде постепено, не можеме ние да рипнеме од еднаш од доле да бидеме нешто најгоре. Све во животот иде од почеток. Значи, он се бореше за да стане некој нешто, за да се избори, што сакам да кажам. Сакам да кажам дека се слушнал неговиот глас, кај што стигнал до сега да биде советник, заменик, преседател на Демократски сили на ромите, значи на поголемото членство. Секад се бори за нас младите, не поддржува, иако понекад може не сме во право, ама ни дава грб за да идеме понатаму. Дека во животот не можеш секад све да знаеш. Така, сакаш да кажеш дека во вашата политичка партија гласот на младите... На младите е најпрво. Секад кога има состаноци, значи ние имаме секој вторник или понеделник состанок, и по старите и младите заедно. Значи, никад во нашата партија старите не одлучиле нешто без да се консултираат со нас. Дали мислиме дека тоа е добро, дали сакаме нешто да смениме. Секад имаме, значи, од преседателот од наш, Шабан Салиу, многу имаме доверба од него, наши многу сака да мреди. Значи, во секоја држава све останува на нас младите. Так. Значи, он секад потенцира во тоа за да имаме јако образование, бидејќи без образование не може ништо да бидеме, само да учиме, зашто све што ќе остане на нас младите. Бар ја за нашата партија можам да зборам дека може да кажам дека на прво место гласот на младите. Така. Кјани, што мислиш ти, дали ромскиот глас на младиот ромски глас знае што сака и колку е храбар да го побара? Генерално, не само на политичката. Па секако дека знае, бидејќи ние како некои граѓани што сме во оваа држава имаме право на глас и секако дека и тоа битен мора да се почитува и тој глас како сите други и да нема например малцинства или такви други работи кои што би нашиот глас би го бутнале многу подоле и некој друг некој да се подигне. Така да сакам да кажам дека ромите имаат право да го бараат тоа, но секако они не можат сега да го бараат директно кон државата, затоа сме ние како политичка партија да се обратат кај нас, кај нашите лидери, ете како например нашата партија, ние сме баш за таа цел. Ние сме партија кој што работи за ромите, за нивниот сервис, за поправка нивна, за подобрување на нивните животи, за достигнување во животот, за покажување, за некако подобар пат и светлина код секој темен простор. Така да, ја мислам дека секако може да го барат и имаат право на тоа. Вие сте дел од извршниот комитет на ПАК, кажа млада ромска политичка партија РОМ, каде што најверојатно и вашиот глас се слуша повеќе. Колку сте храбри во своите барања? Дали ромскиот глас пак ќе се навратаме, може да се побара, дали се слуша од другиве политички субјекти, не мора да бидат на вашата политичка партија? Колку е вреден? Колку е вреден генерално? Па да речеме, ние како мала политичка партија, по очите на ВМРО сме светлост. На сите состаници ни посочува дека ние сме идните ромски лидери од сите партии. Зашто? Затоа што ние си имаме своја јас, ние си имаме статут, нашиот статут е јавен, не знам колку знаете, но имаме веб страна. Ние сме првата политичка партија што има веб страна. Хасан, што мислиш ти на оваа ромскиот глас, колку може да биде слушнат од другиве во општеството, а и колку се храбри ние да се појавиме, да кажеме нешто за или против тоа што мислиме. Младите роми со текот на времето, повеќе и повеќе се образуваат. Прво во образованието, докато имаме систем, расте повеќе и повеќе, значи повеќе учат и стекнуваат знаење и сваќаат дека не се ефтини за продавање. Младите роми сваќаат дека не се ефтини за продавање и дека може да го продава својот глас за нешто ефтино, што не вреди ичи. Значи сваќаат и сакаат промени во државата. Затоа и СДСМ има план за живот да биде еднакво и рамноправо на сите луѓе во државата, а не само фамилиарни врски и така натаму. Да, тоа е суштинско прашање од секој млад човек што сака во име да
да не успеа Македонија не да иде надвор од земјава. Само да спомнам почитувани гледачи дека освен гостите беа поканети сите ромски политички партии, бар побатуците на сите политички партии од Сојузот на ромите, од партијата за интеграција на ромите на Байрам Берат, од ВМРДПМ на Огранокот на Шуторизан, Демократска партија на ромите во Македонија исто така беа поканети на оваа теледебата, но со различни причини не можеа да присуствуваат, но верувам дека во иднина ќе биде дел од такви наши дебати за избори 2016. Сега да се навратиме пак нешто спомнати Мухаме дека тоа третата точка кај што сакаме да дискутираме околу дека ромите полека својот став го имаат на своите политички партии, ромскиот младиот ром своите искажувања во политички партии ги слушаат по старите лидери и тоа во пракса почнуваат полека ама сигурно да го вметнуваат. Така? Можам да кажам дека Република Македонија е една од државите во светот кој што го владее значи најголемите права на ромската заедница. Република Македонија само мислам дека не само сигурно само Република Македонија има општина која што е ромска. Значи со на нашата стратегија во инициирите на демократски сили на ромите се постави врз основа тоа на специфичните проблеми кај нас на ромите. Значи ја не викам дека сме достигнале нешто, значи ја имам кажам дека напред идеме, само што не треба да останеме тука, него треба да го остварувам нашите цели што се остварени не се доволно. Значи се уште има семејства кои што немаат подкрив на глава, се уште има семејства кои што не е ниеден вработен во семејството. Затоа ние младите деслуваме и на терен кај што можеме да го видиме тоа и кај што нашиот глас се слуша, кај што можеме да помогнеме, само пак ќе кажам главен клучен фактор на кај нас е ромите образованието. Джабе, ако немаме образование, не можеме ништо да помогнеме на никој. Така. Првиот цел е најверојатно образованието. Сите викаат алка, ние некој 24 вакти имаме некој си друг концепт, но во друга прилика ќе ви го каже, како ромите повеќе да успеат. Чани, политичките партии, својот глас, ако имаме пример на својот лидер, некоја тема, некој проблем им го објаснуваш, дали те слуша? Дали може да реагира после тоа? Секако дека ме слуша, бидејќи јас сум дел од тоа и дека секој мислење кај нас е ценето и добро дојдено. Например, додека се случува сите можеме, например, да сакаме да биде подобро за сите, сакаме да офатиме поголем дел за да помогнеме, но може и некако, некад не сакајки нешто да се испушти, па ете некад некој млад да од страна да помогне, да подбуцне за тоа место, например, лидерот, зашто да не го прифати тоа, може секако дека се слуша тоа. И ние како млади што сме во партијата, имаме доста права, може да се каже, имаме доста права, а се слуша нашиот глас, бидејќи нашата цел е баш за младите, за да може да се вработат што повеќе млади, за да бидат од помош за овие што доаѓаат, за постарите, може да се каже, за да бидат тука која ќе треба. И секако народот може да разпознае зашто баш ете ние да бидеме тие, бидејќи секако ние како цел имаме да помогнеме на сите. И секако како што е тоа, оние доколку би нагласале нас, они веќе не ја знаат и стратегијата и сите би сакале младите да владеат, па зашто да не? Така. Ајде се навратиме, па дали ова останува уште тоа во главата на ромските лидери дека они се главни, они можат или поголеми од тел дека они палат наса. Човек партија, баш така имаме повеќе политички партии, они влада и извршен одбор и претседател и член и младина. Дали ромски, да и се, така многу ги да, не само кај ромски политички партии, има и во македонски дел, но ромски политички партии формирани се само заради лични интереси. Што мислиш ти околу ова прашање ромски глас, ако се побара на една транспарентна средба со ваша политичка партија и да се слуша дури ако со акламација или го симулати тој председател, што мисле дека тој веќе би можел да веде во партија? Дали има демократија во самото тоа? Видете, во нашата партија, да речеме, јас сум извршот комитет. Сега можеби ќе ме разберат погрешно, но на секој повик мене лидерот ми се јавува и не само на мене.
не дека сум јас неизвршниот комитет. Да речеме, најбитното кај нас, во нашата партија нема лидер. Ние имаме лидер само како назнак. Да речеме, он е, во еден тим мора да има секој, секогаш мора да има некој што ќе го води тимот. Но кај нас тој не е нагласен. Кај нас е тој да речеме, ако мора, си изнјасно. Ако не, остава на сите други. Зашто јас се приклучив на оваа ромска партија? Јас порано не. Јас не ја сакав политиката, додека не ги запознав дечки во оваа политичка партија и не ми ја објасна нивната која е нивната цел. Нивната цел е они да направат партија, кога почнеме да правиме, да биде за младите. Зашто? Да бидеме најправи, да бидеме пријатели. Она што го нема во другите политички партии, тоа сум сигурен, дека лидерот, председателот на партијата не е добар контакт со сите членови. Зашто? Затоа што тој си има своја јас. Јас сум главен и мене другите не ми интересира. Јас, ако ми треба, ким се јавам, ако не, ке пратам некој да ги викне. Е, кај нас не е тоа така. Кај нас може слободно да му седиш на господинот Терзан Селими во 12 часот, во 1 часот навече, дури сега он не донесе. Излезе од работа, дојде по нас, затоа што ние немавме превоз, јас имав работа, он имаше работа, дојде по нас. Зашто? Он е политички лидер, можеше комотно да остави некој од својата фамилија или да прати некој друг, или знајди се. Него тој дојде лично, не зема, не донесе од тука. Зашто? Зашто пред се е пријател. Нема политички лидер ако не е пријател. Така, во вашата политичка партија знам дека сега сте, покрасно ќе разговараме, маци ќе зачени тој проблем. Како стојат работи околу младината, нивниот глас, колку се слуша? Па, господине Сали Мемет, нема, сум дека нема во Македонија политичка партија која ќе признае дека владите ја водат цела работа. Значи, нормално, ние сме во постојана координација. Значи, во сите преговори кои што сме учествували, ќе учествуваме, се консултира со мене, идеме, доаѓаме. Тоа сакам да ви го кажам, дека нема партија, нема младина всушност, кој ќе признае дека ај, ние сме контролирани лидерите, каже дека сме независни, дека работиме самоволно, само може, таму што вика, таму некаде е истината. И се работи, и не се работи. Но сакам се навратам за сиромаштијата беше спомната, значи тоа е голем проблем во кај нас ромите, значи и образованието секако, значи тоа се тесно поврзани едни со други, така да не може еден млад ром да биде образован пред се ако нема кров над глава, нема кај да живее. Значи не може еден ром да учи ако е гладен, ако е жеден. Значи треба први таму да почнеме од сиромаштијата да ја откорнеме. Знам дека тие чекори се бавни, но сепак треба некаде да се почне. Значи ние во овие десетина години не видовме никаков напредок. Кога Свиха и Хасан, вие сте член на општинска организација на СДС во Шуторизар и сега брзо нели беше отворено таков штаб, таков општинство. Зошто се приклучивте? Многу добар процес. Бидејќи сите ромски политички партии тука се ромски, вие сте од СДСМ и сте член во општинска комисија. Колку вашиот глас па би се слушал во поголемата политичка партија? Гласовите на младите роми се слушаат и тоа како сеја, бидејќи СДСМ има програма целосно да го промени животот за ромите во Република Македонија. Нешта кои ќе идат на подобро. Прво, сиромаштијата ќе се искорне ако престанат да се краде. Додека се краде, сиромаштијата нема да се искорне. Сеја власта краде од народот, од устата на народот им го вади левот. Вложуваат во некои работи во кои што немаат корис од нив, споменици градат по милиони и милиони евра, а народот нема кров над глава. Образованието, како ќе се стекна со образование ако ти нема што да јадат денеска? Како би го направиле тоа да го побарате од вашата политичка партија? Ако млади роми, ова е генерално проблем. Јас како што знам во општината Шуторизар и веќе со години нема вложено ништо, никоја инвестиција. Значи ромите мора да си фамилија со власта, да си некој роднина или близок човек на некој пријател, па да те смести и да те пикне во работа да работиш некој. И сега комуналец да бидеш, 9000, тие 9000, 3000 мора да ги поминеш за превоз и за јадење, со 6000 треба да го нахрани своето 4-члено семејство. Тоа е дел од поголемите политички партии, почитувам гледачи, ние имаме такви дебати, со политичките партии кај што ќе разговараме на ова бодна тема. Слушал се дебатава како ромскиот глас, младиот ромски глас во иднина да биде предизвик, како да го направиме тоа и што ни следува.
Сушо што треба ние тука да го искажеме. Знаеме дека во генерала, тоа ќе го кажете и вашите политички лидери, но ромскиот газ каде е? Тоа е и темата на тоа што сакаме да дискутираме. Колку ли се важни овие избори? Важни се бидејќи она кое што конкретно се зава унијата на млади сили, на демократските сили на ромите, која всушност е иднина на секоја нација, како што и на нашиот председател Шаман Салиу потенцира и се залага во дека е надежта и силата во нас. Како да кажам, има остварување на севкупна, значи интеграција, партиципација на ромите во институциите, значи првен тоа во системот на државата, справување со појавата на прерасуди и дискриминација на ромите, значи слободен пристап до информационен карактер, што порано тоа го немало, во последен време тоа го има. Нешто овие избори што ќе може да помогнат е активно вклучување и вработување на ромите во управните органи на администрацијата во Република Македонија на повисоки позиции. Значи не само да влагаме како што спомнав пред малку шофери, чистачи, не знам, комуналец што спомна исто е тоа, значи да имаме, мислам дека има више доста и квантитет и квалитет од младите кои што можеме тоа, не можеме више да кажеме како не е више она порано што било, како нема образование, не е више тоа оправдување, значи се имаме доста млади кои што се образувани. И мислам дека овие избори ќе донесат што со тоа што више ќе има раководни позиции на ромите. Кери, што мислиш што оваа тема, каде треба да се фокусира младиот ром на новиот предизвик избори и што понатаму? Па секако како и секогаш главна тема, главна болка кај нас ромите е самото вработување. Доколку го има вработувањето, ќе биде многу подобро и ќе има многу подобра живеачка за сите роми, каде и да се, и многу ќе се придонесе со, како што на добро за до мене колегата, за вработување во повисоки функции со нашите ромиите ќе се придобијат со таа добивка, може да се каже, бидејќи може да се најде такви млади кои би се нашле добро во тоа место и кои добро би го воделе, како за да прекине сета ова сиромаштија до негде, за да почне како да почне да се развива тоа, за да биде нешто кон подобро. Така, вие на истото прашање, кај ги гледате предизвикот на наредните избори, младиот дром, кај што треба да се фокусира и што да се пова? Пред се прашањето би го постал јас на нашите политички лидери, зашто кога идат на преговори барат, секој пат барат министерски и пратенички места? Зашто не направи како што ние направивме ние? Ние ниту баравме ниту пратенички, ниту министерски, ниту директорски на некои јавни предпријатија, него ние баравме да се вработат луѓето од рамковниот договор. Ние знаеме дека многу има деца што се под рамковен договор, а седат дома. Зашто ти да не ги вработат? Многу од нив, ние во нашата партија имаме да не речам десетици што веќе ги заврши факултет, а седат дома. Зашто? Нас не ни е целта да сме, да наши лидери, не ни е целта да бидат на политички, да бидат во парламентот. Затоа што реално да си во парламент, во законодавниот дом, да се сигурен дека ако не е да речам 5, ама 4 од пратениците што се кандидираат, ниту знаат што е амандман. Ниту знаат како треба да се раководи таму, ниту знаат зашто свари се таму. Него они тоа си го барат туку за лични интереси. Јас ќе бидам пратен, ќе си додам дуја плат, голема плата, а со тоа ќе претнам некој од моето семејство, па од моето семејство ние ќе се направиме добра фамилиарна заработка и на крај на народот што ќе му остане? Ништо. Е ние тоа не го сакаме. Нас не ни интересира. Точно е дека добивме едно големо место. Точно е. Новие преговори добивме големо место, но тоа место ќе биде искористено за вработување на роми. На тоа место ние најмногу ќе работиме 10 до 15 души, тоа 100%, затоа што така ние во договорот и плюс од рамковниот ќе ги вработиме сите, зашто нас тоа не интересира. Не ни интересира да сме пратеници ни туку министри. Така, цеп, што гледа како младите роми во... Не, па да се навратам на младиот колега што кажа, значи нашата партија, кога бевме на преговори со социјал-демократскиот сојуз, токму тоа го наведовме ние. Значи ние не сакаме високи позиции, сакаме младите роми да се вработат. Значи ние дури се откажавме од министерското место без ресор, да направиме на агенција за роми, што ќе се грижи за проблемите за ромите, што ќе се справи со сиромаштијата, со изградба на социјални станови, значи да помогнеме, таа ќе се самофинансира, значи од проекти и од фондови, и ќе има 20-30% финансирање од држава, значи да ги покрие платите и некои други трошкови. Значи тоа на
на госпоѓа Шекирински многу се топадна, го земаме во предвид и се надеваме да го победиме на избори, кога тоа ќе се оствари. Сега кога пуснаме за вработувањето да збориме, мора да напоменам, ако не ви пречи, дека ние со Социјалдемократскиот сојуз договоривме, дека многу ќе интересираме младите роми, а вработување на 50 полицајци. Значи 50 ќе имаме вработување 50 полицајци, ќе имаме вработување 50 души, 50 млади роми секоја година. А се работат според рамковниот договор. Тука има дадено толка позиција, значи ние добивме позиција кои што ниту една ромска политичка партија не добила такви позиции. А значи сите позиции што ги има моментално владачките партии ги добиваме ние. Доколку победиме на избори, ако може да ги наборам, ако не ви пречи, па, да кратко. Ако се копи песната што ги имате претходните, ќе ги знам. Министер да правда, помошник министер во МВР, директор во Управата за развој и афирмација на културата на малцинствата, директор во дирекција за заштита и спасување, заменик директор во фонд за пензијско и социјално осигурување, директор или заменик во агенција за вработување, директор заменик Македонија ПАТ, портпарол во едно министерствата, советник на премиерот за ромски прашања. Значи исто така ни понуди и амбасадорско или консуларно место. Значи тој многу се интересира за таа позиција, значи сакаме да ви кажам дека го добивме тоа место. Доколку победиме ќе го добиеме. Раководител во сите институции, значи на одделенија, на сектори. Значи сакам да ви кажам дека да голема палета ви помага. Да. Колку реално да се иствари, тоа ќе видиме во идина, тоа е добро. А ние веруваме дека реално ќе се оствари, веруваме дека ќе победиме на сите политички партии знаеме како преговараат, така да лесно е да се каже. Е па не, они ни, значи ние потпишавме споразум, споколку дека доколку победиме полицијата, дека ќе ги добиеме, тие позиции дека се реални, дури не рекоа дека и малце барате, ама ние бевме скромни, повеќе сакавме обичниот народ да го вработиме. Колку да се грижиме за тие повисоки позиции. Така. Кога сме околу ова тоаш, ако вие ко интересна теза ќе биде со 10-то место на Самке Бројовски во петка, а ако што ќе побара тогаш што ќе побара тогаш куца ако е седница. Толку господинот Самке Бројовски го прифати 10-то место, толку ради овие позиции. Така. Значи он има рекол ако не ја прифатиш, значи ќе да стави погоре, вика, ама ќе изгубиш дел од овие позиции. И господинот Самке Бројовски каже дека оке, го прифаќам 10-то место, но сепак сакам да останам позициве, зашто сепак партијата не е партија само за поединци, партијата е за колективи. Партијата е за ромите, значи за добиеме повеќе позиции, повеќе вработување, господинот Самки Бројовски се жртвуваше и ја прифати токму таа 10-та позиција. Так. Тоа е тоа, нема никакви други спекулации околу. Околу ова ромско глад, колку во наредните избори ќе биде многу важен младиот ромски глас? Мислам дека младиот ромски глас со текот на времето и дури сега во овие избори ќе биде високо кренат, бидејќи младите роми знаат и свесни се за кого треба да гласат, сака да гласат за промени, бидејќи промените не се случиле наредниве 10 години така натаму. Значи, промените се од СДСМ. СДСМ нуди подобар живот не само за ромите, туку и за сите граѓани на Република Македонија, пред се во едукативниот систем, и нуди работа на сите млади роми со образование, средно образование и дали мислите дека премногу барате од позицијата? Премногу барам. Со текот на овие години дали премногу бараме? Колку сме трпели? 10 години сме во позиција, не правиме премногу. Мислам дека они не рекоа дека скромно нешто што барате. Они не рекоа малце барате. Добро, се во преговорачите стопа седиште е многу лесно, покажа да видиме во реалност на така? Се надеваме дека ќе биде. Да бидеме оптимисти. Тоа е најважно. Уште едно прашање. Муке, кај мислиш дека треба, какви методи младиот ромски глас да се треба да искаже во иднина за да добие некои позиции? Ние спомнахме тука повеќе тези, некои спомна сиромашка, тука треба да се работи. Образование спомнахме дека младиот ром треба да се образува за да добие до некој метод во иднина да се успее и ромскиот глас се подигне. Вие кај мислите? Значи, за ромскиот глас да биде истакнат, ја кажам и пак ја кажам дека главен клучен фактор е образование. Ако немаш образование, не можеш што да бараш. За да ние роми, како да кажам, во Вајден, ние младината, на унијата на млади сили, на демократски сили, на ромите се залагаме да помогнеме на тие
што се во нашата партија, општо на тие што ќе побараат помош од нас, да може да, да се школува таму кај што може да помогнеме на факултетот, да помогнеме, да ги упатуваме, дека последно време имаше некои проекти за тие што немаат четврт степен, да земаат четврт степен, бидејќи без, пак се ќе кажам, без образование, бидејќи више ние последниве неколку години ги имаме вработувањата на чистач, возач, не знам, на врата седење, оно како ги кажуваат тие, ја немам, не знам ни ја точно. Значи више мислам дека треба да идеме нагоре, пак е седно да врзам од тоа, доста ни од тоа вработување на чистачи, на водачи, кај што ќе бидеме понижувани. За ако сакаме ромскиот глас да се крене, мора да добиеме некои позиции, значи погоре од раководни позиции. Раководните позиции не спаѓаат во тоа дека директорско место и нема повеќе да добиеш. Во коалиција која сиде, која се збори со, како што збора дека сите до сега ги слушнав дека они не побарале ништо, ама побарале директорско место, другите имаат и пратеник, тоа го побарале подоле од пратеник за да добиат повеќе од некој ме. Ние, Демократски сили на Ромите, нашиот председател никад не побарал пратеник. Првите вработувања на Ромите е направено во времето кога Шабан Салиу беше пратеник. Да не беше Шабан Салиу пратеник, немаше ни едно вработување да има во државата. Значи, вакво, денот 8 април, тоа ако не знаеш и тоа е адмадман, тоа помина, значи, за денот на Ромите да не биде вработен. Што е тоа? Може реплика? Да, да. Тоа е, ја мислам дека доколку би можела вашата партија добија пратеник, си го побара пратеничкото место, ама не ви даваат пратеничко место и затоа не барате пратеничко место. Мислам дека не треба тоа да го спонувате. Значи, понудено ви е дирекцијата за заштита и спасување и тоа е тоа. Ја мислам дека да ви понуделе пратеничко место, ќе сте го прифатиле. Нормално, секој ќе прифати пратеничко место. Многу е битно да сте пратеник, да сте представник во представничкиот дом. Мислите дека ако не бидете пратеник, дека немате права? Нели цело време збориме за правата? Како ќе се бориме за правата на ромите ако немаме представник во парламент? Сега се дематираш. Не се демонтирам, 10% Санки Вривонски каже, че прифати заради другите позиции. Никакво демонтирам. Значи не сигурно место намерно е земено, ако не е земено... Да, само да се заштитат позициите други. Зашто, доколку ви прифатил повисока позиција, Социјал-демократскиот сојуз ми каже, ќе ги изгубите другите позиции. Не реков никакво демонтирање. Се надакеме сега, па да спомнеме... Методи на ромскиот зод, како по војдина да се повара. Реално многу млади роми се премногу политизирани и не многу храби да го барат својот глас. Повеќе би го штитил лидерот, својот лидер, него да побара генерално нешто да побара од млади. Тука имаме некој проблем. Ќе ни повери? Како што мислам ја, нашите граѓани се разочарани од политичките партии кои постојано ветуваат и импровизираат со народот, бидејќи тоа останува само ветување и ветување. Бидејќи ето е начинот цел и метод како што напомена ти, имаме, точно дека имаме и цел. Нашата цел, како што кажа мојот сопартник, дека во нашата веб страна, тоа е многу јавно, може да се види ние што планираме, што правиме, како правиме. И народот го знае тоа и затоа гласа за, бидејќи им е јасната целата слика, целата работа наша, што се одвило. Иначе, за што треба највеќе да се фокусираме? Треба да се фокусираме како што кажавме, секако стои образованието. Тоа е добро, бидејќи ете имаме нешто што може да се пофалиме, имаме доста доделени стипендии сега, што има роми што го примаат тоа примање, таа добивка, но секако мора да се чекне и на повеќе работи, како што се здравството и понатаму, за и ние ромите, например, да почнеме да напредуваме за многу подобро. Што мислиш ти, Криези, околу младиот глас, метод како да се побара повеќе за да се добие, бидејќи реално кажано, многу сме стеснати кога сакаме некоја работа да ја побараме, него тука оставаме да одлучуваат други, не ние ко млади, многу ретко се организираме за некоја работа да се побари така. Јас би го рекол следното. Младата партија, ние што сме на врвот, повеќето скоро не, 90%, освен јас, што ще студирам, другите си за завршени студии.
Кога зборавме ни рекоа, ќе имаме некој си принцип за оваа партија, тоа дека нема да биде член извршен комитет, тој дека не заврши на минимум да има завршено 4 годишно факултетно образование. Јас влегов затоа што реално каде што јас живеам нема баш толку образовани личности. Јас сум и студент и член, али во иднина ние сакаме да речеме, затоа ние наш немаме ние такви собири, такви настани каде што е та топ тема политика. Ние се собираме на некои играќи, на фудбал, на кошарка. Значи ние сакаме нашите, во ги нашиот огранок да биде лабав. Да не мисли на политика. Затоа што ако во млади години навлезеш во политика, тоа е многу лошо. Цело време ќе ти се врти политика, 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 ќе забориш образование, ќе забориш све. За да бидеш во политиката, најпрво треба, добро, согласен, треба образование, но џабите образование ако ти си алче. Џабите образование ако ти си себич. Ако не мислиш за другите. Јас реков, окей, образование, образование има, не има, да речеме, имаме и министер имавме, имаше завршено образование, не знаеше колку 5 по 5. Мислам дека видовте, имаше министерот има завршено технологички и метеорологички факултет, министер за образование за математика. Ете има образование, ама не знае, джаве е образованието, ако тој там е дојден затоа што е, да речеме, от албанските партии. Мусафир, да. Околу Ромскиот глас и војдина за, за избори, кој е методот? Што мислите вие? Како треба Ромскиот глас да се да се појача со тоа што ќе бидат организирани. Реално кажано, исполнили претходно многу сме ние пасивни млади за нешто што сакаме да го реализираме. Добро, значи во право дека сме пасивни, многу сме пасивни. Не знам од кај е таа политичка апатија кај нас. Не знам од кај треба да се тргне. Значи тоа е сепак до и до самите политички партии. Сушност, еве ние како политичка партија, ние сме 10 години во опозиција. И нас кај нас младите бараат вработување. И мислам дека тоа е проблемот. Они викаат ако немаме вработување, не ќе ме натрчаме. Тоа негде се и во право. Така се наврата малци за образованието, што спомна пред малце. Значи, образованието е битен фактор, али не е и то толку битен фактор. Значи, образованието е филтер. Значи, со тој филтер ние се истакнуваме дека ова е со факултет. Значи, не треба, ако завршиме факултет или високо образование, дека одма ни следува некоја позиција, де факто. Значи, треба да се потрудиме, треба да трчеме. Значи, како што кажете вие, каде е младиот глас? Таму е младиот глас, треба да се потрудиме, да го подобриме животот на румите, а не само да параме вработување и во државна администрација. Така, Хасан? Исто да го мислам дека главниот метод што треба да се користи е вработувањето. Вработувањето моментално представува најголем проблем за ромската популација во Република Македонија. Без вработување, джавете и образование, джавете и се. И дискриминацијата треба да ја прекинеме, треба да знаеме да се цениме самите себе си прво, а после други да ни цениме. Дали тука всушност доаѓаме до прашање дека вработувањето по политичка линија е најдобар метод како ромско гласе да се издигне во поголемо ниво? Така и доаѓа. За жал, така е. Едно од најголемите проблеми. Така функционира кај нас во државата, не само кај нас, така функционира и во другите држави, во западните европски држави, така функционира и во Америка. Како што кажавме, за жал така е. Значи, треба да се направи еден систем на вредности. Значи, ти сакаш да се вработиш во администрација, ќе апликираш фино лепо, ги понесеш документите, а ќе се направи некој филтер, треба да се полага некој тест, треба да го положиш тестот, за да влезеш, ама тоа кај нас не може да успее и нема да успее. Значи, во тој поглед сум песимист, значи дека мислам дека нема да успее. Се последно прашање околу оваа дебата што денеска што вече ја правиме, тоа е истото се враќаме на ова дали ромскиот глас има став за војнина да се промени некои нешто. Што мислиш? Како да кажам, она што е клучно се направат промени во еден најсигурен пат за излез од ова сиромашни образованието пак е ќе спомнам, дел од стратегијата на Унијата на Млади сили на Демократски сили на Румите е да влие врз подигање на свеста кај младите за важност за нивното образование, бидејќи тоа е дел од долгорочна инвестиција. Во овој начин на работа го работиме ние подолго време, значи Унијата на Млади сили, тоа не е пренесено на нашиот лидер Шабан Салиев, значи кој што секогаш се залага за нас младите. Со тоа што
еве го тоа што ќе речам гласот на младите. Каков став треба да имаме во иднина за да правиме некоја промена? Прво сакам да кажам нешто, да се надоврзам со подигањето на свеста. За подигањето на свеста кај нас ромите за да бидат пообразовани, ја мислам дека тоа веќе до негде, ако не 90, нека 70-80% надминато, што е како што мислам дека има доста веќе роми што покажува бројка дека образованието иде кон подобар чекор, дека не е како што беше. Дека веќе скоро сите сакаат да бидат образовани, веќе нема кој како што не знаат сите, ај, ние сме роми, колку години имаш? Па, еве, ја имам 20-21, а, па супер, ти, зашто не си женат, сите така мислат, зашто? Е, па не, кај нас веќе тоа се прекина, бидејќи сега има луѓе што се образуваат, што идат на подобри патишта, а иначе целта како цел, како ние младите и нашата партија, имаме, воспоставуваме една иста цел за помагање на ромите, за подобар живот на ромите и воедно главно како секад што било и што е вработувањето. Вработувањето е многу битно како воедна пустина да сме кај што е потребно вода, а нема од каде, не достига вода. Е така, нас е тоа вработувањето. Например, има многу жед за вода, а вода нема. Ете, таа е пустината наша и вработувањето. Така е, добро метафора. Кризи, што мислиш ти, кој треба да став да се ние? Спомна образование, спомна вработување, каде тоа, ако барам нашите барања, како би ги побарале тоа? Тука сме пасивни, некој сакаме ние некој да ни заврши работа, ние лесно некако да се вработи, ние. Без да побараме ние ништо. Така да е. Мене во средно ме прашува професори, зашто никој не се ова за те? За сторон ми гледам, зашто ја сучам? Вика, зашто за другите роми се ова? Добро, викам, не знам. И така бев чуден, некад се нервирав, дури 2-3 пати се скарав со ученици. Зашто, викам, баш ги прашав, зашто барате политичка подршка? Ова е образование. Ако ти не научиш ова да го научиш, ти немаш да го работиш ова. Ти мора да го научиш да... Зашто бараш политика? Зашто се мешаш во политику што на 16-17 години? Ости тоа за постарите. Не се мешати. Највеќе тука влијаат и постарите. Да, не се мешати. Ти гледај се образованието, образувај се, стани човек. Кога ќе завршиш факултет, не очекуваш некоја политичка партија ти помогне, туку сам потруди се, аплицирај. Не барај. Зашто ти си учел, завршил образование, многу години си ги потрошил за џабе, за некоја те команда? Тоа јас го зборев со Ерџан Селими. Тоа му го кажа, па ми го кажа, вика, кај нас тоа нема да го има. Кај нас има друг, ако ти не успеш да најдеш сам работа, јас ке ти помогам, партијата ке ти помогне. Ама ако ти се образуваш и си доволно добар студент да си најдеш сам работа, ние, ако ти треба ке ти помогнем, ако не ке ти бидеме до тебе, пак. А во другите политички партии не е баш така. Јас имам другари што завршава факултети, а не работа. Зашто? Зашто не ке да трча на избори. А човекот си изјасни и вика, зашто да трча? Јас ја мучав главата, јас 6 години студирав медицина, сите знаеме дека медицина е многу тешка. И сега дојде некој да ми рече мора да трчаш, а не е во ред тоа. Ти не го злопотеруваш, му злопотеруваш психата. Дојде до фидбек на тоа што го кажуваш, колку ние сме самите ангажирани да си бараме работа. Ние така сме научени, некој да ни трча, тоа претходи стопа, и да не вработува. Тоа е лошото. Сите мислиме, ако завршиме факултет, треба да влеземе во нека политичка партија, или да ни бидат филтер, за да влеземе внатре. Зашо самите не си бараме работа, така? Има конкурси, аплицирај. Ако не успеш, е тоа ж барај помош, а не ти бараш помош претходно. И после нормално дека тој ќе ти бара за возврат нешто. Така, што мислиш на ова? Не знам што да ви кажам, значи... Тука се спомнува некој самовработување, гледам владата, понела некои мерки за само. Мислам дека не можеме, значи ние излезот го ногиме токму кон вработување во државна администрација. Значи ако државата не е саглам, ако не ја била економски, ќе постои работа за сите, има работа за сите. Не знае дека ние ромите најневработена етничка заедница во Република Македонија. Значи и вработувањето што ги имаме според рамковен договор во државна администрација, според последниот попис кој беше пред 14-15, не знам колку го беше, треба ние да сме вработени во државна администрација 2,45%. Може грешам со некој процент, но ние сме вработени под 0,45%. Значи, нашите лидери што се во власта се фалат, ние сме вработени. Точно сте вработиле, но сте можеле многу повеќе да вработите. Но тоа не е излезот. Значи,
треба да се да се ангажираме кон формирање на тие мали и средни предпријатија, а само вработување. Погото ние ромите, нас робите што ни прават? Гледам одат од канти во канти собираат чишиња. Значи тоа ни толку сакаат за нас. Тоа не го гледа, да собираме шишиња пластични и ајде. Тоа само си го прави. Секој човек си има избор. На луѓето, посебно да речеме дека јас сум во Маѓари, на нив изметот да работат за 12.000. Он повреќе го тие ги собира шишиња, него тие да работи во негде каде што ќе биде пријавен, да речеме како ќе работи, кажеме како ќе работи, каде има, како би се вработил, како институции, да се државни институции треба преку се знаеме дека преку врска треба лежи во државна институција. Боре, не мора, има и приватници. Кој приватник на ром ќе му понели работа на пример? Јас знам многу. Кај нас има една фирма приватна. Сите роми што ти само он бара да ги вработи, да ги преми, он ви наш те не сака, зашто ќе ги изгубиле социјалното? Да, тоа добива до некој социјален живот. Има, кај наш такви се ромите не сака да се приват, ќе изгубат за тоа е менталитет, но не верам дека некој ром, значи би одбил плато 12.000 денари. Одбива? Мислам дека, не знам. Не викам дека сите одбиваат или сите прифаќаат, туку некои одбиваат. Има процент. Јас знам дека помал процент што одбиваат него што значи кој нормален потечен ром би одбил плато 12.000 денари во денешно време. Добро, бидејќи менталниот скоп е сменет, тоа е целта на зајакнувањето на капацитет на младите ромите што треба што младите роми што треба ние да го направиме што е вредноста на животот да ја објасниме дека со тие 12.000 денари ќе бидат здравствено сигурани, да, не знам ја она. Може би помоќе средства ќе добијат тоа што ќе иде под кант. Бензинско ќе бидат да побарат нешто и тука и што е и наша цел, не само кога и ваше само здравственото осигурување. Дели, тоа е цела каде што треба да се зајакне капацитетот на младиот ром за да им објасни на другиве што е всушност социјален живот. Тука менталитетот треба да го смениме, тука е факт дека е така. Идеме напред, мислам дека ќе го смениме. Значи се движиме кон врвот. Факт е дека младите се менуваат, а старите остануваат исти. Тоа е она што мене ми иритира. Ние младите сакаме да тргнеме напред, ама нас по старите не оспоруваат. Зашто? Он спомна, многу наши роми отидоа надвор државата. Мене тоа ми смета. Јас немам другар сега. Немам другари, сите отидоа во странство. Со кого ја да се дружам? Ама не треба да ти сметна, да беше овде убаво во Република Македонија за нас ромите, они немаше да ја напуштат државата. Ама он сам си е крив. Не си е крив сам, значи нема изглед, нема што да прави тука, не може да трпи издалеп. Ќе отиде во Германија, во Белгија или во другите европски држави, ќе седи 3 месеци, ќе земе социјална помош, ќе се врати и наредните 3 месеци ќе преживее тука. Така функционира. За жал така функционира. Тоа е. Тоа не е реалната и сурова вистина. Јас сум од таа генерација каде што ни е обезбедено и бесплатен превоз и бесплатни учебници. Нас средното образование не е бесплатно. Ние знаеме само така и треба да биде бесплатно. Да, ама ние ромите тоа не го користиме. До нас е проблемот. Зашто ја да земам 3 годишно образование кога можам да земам 4 годишно? Они сака да земат 3 годишно, повор за го заворжат и што ќе прават? Значи менталитетот кај нас ние треба да го сменим, младите. Во некои треба да смениме. Да, треба да има такви дебати, треба да збориме со младите, да. Треба да им кажеме што е живот. Јас сум студент, мене убаво ми е. Ја имам 22 години, не сум на женете, убаво ми е. А има некои што на 22, зашто бе ти? Гледам, зашто? Што ако да напълно сум младеш, 19 години, дете, што живот ја видов? Ни сум одобразован, ни нямам живот, ништо. Како што кажам, со подигање на свеста, тоа е резултат дека има повеќе образован. Зашто не? Да, со подигање на свеста, најверојатно и ќе се доби и порастот на и на вработување, и на образование на луѓе. Нормално, се дигали свеста, се дига све. Промена на состојбата на пазарот на трудот. Така, и пазарот на... Да, тоа ќе се бориме за нашите места. Па и самите стипендии што дали, тоа е сама воля или чекро напред за секој ром да биде образован, да има инспирација за повеќе да иде напред. Добра работа. Да. Стимулира. Видите се прекрасна работа само кој знае да ги искористи. Добро. Стипендиите се користат на право место, најверојатно така. Фала ви што бевте гости. Пре да прекинете мисијата, може ли една порага до нашите ромски лидери? Значи, одважете се, дојдете на дебата, ромскиот народ очекува што ќе кажете. Очекува дали ќе ја прифатите оваа власт и дали ќе ја одбиете, ќе донесете нова власт. Дојдете, натерете се, за да одлучиме. Така, ова е многу добар апел. Најверојатно сите се фали дебата. Фали дебата помеѓу ромските лидери на партија. Ние сме единствени што нема дебата. Нека не се кријат зад нас, нека искочат. Да се знае што фали на ромскиот народ. Или што не им фали. Добар апел од младите
политички дойдете. Од младите да, роми во, во политиката, со тоа што еве повика апел до јавно полјуд од нас, дека за време на кампањата ќе имаме такво што една дебата со ромски политички лидери, најверојатно ќе присуствуваат на неа на одредени прашања кои што најверојатно и гледачите ќе бидат задоволни и на 11 декември ќе бираат на кого сакат врз основа на таа програма што ќе имаат. Потребно и убавно обичниот ромски народ треба да оцени дали им се допаѓа моменталната состојба која се наоѓаат или не им се допаѓа. А како ќе оценат ако ни на ромски лидер не доаѓа на дебата? Така. Благодарам за уште еден пат за присуството. Почитувани гледачи, тоа беше првата емисија циклус емисии 24 вакидана ќе ни биде со невладините организации ромски на истата тема. Ви благодарам за што не следевте и доведете.